Закануваме, ние, колешке, не се закануваме, напротив, ние алармираме, како што ви алармиравме и за Црвенковска, и за Катица Јанева, и за сите, и за Мухамед Зекири, и за Рашковски, и за сите останати кои што денес се ваши платеници кои што се влечкаат по македонските судови, само алармираме за криминалот кој што во моментов се прави под превезот на европското знаменце, за кој што ние не кажавме дека се злоупотребува, тоа го кажа делегацијата на Европската Унија и евроамбасадорот Дейвид Гира. Вака ревносно да го браневте однесувањето на Артан Груби како што сега го правите тука од Македонското собрание, можеби да работевте исто така, можеби и ќе го завршевте автопатот на кој што заеднички си одиме за Струга и за Охрид, но тоа не е случај, па ево, доколку ние не знаеме и македонските граѓани не знаат каде ќе завршат над милијарда и 300 милиони евра, нека ни кажете вие или Артан Груби каде ќе поминува тој пат, колку шуми ќе уништи, колку дивоградби ќе треба да се наплатат како да се легални, дали има увид направено во моментот, дали некој поттикнал да се гради истовремено.